политички театар без намера реално да се спроведе акција против своите членови. Вака главниот уредник на вестникот Лајм, Исен Салиу, ја карактеризира изјавата на ДУИ за независна истрага за своите функционери. Салиу додава дека овие најави покажуваат дека после слабите резултати на изборите, партијата на Ахмети се уште нема допир со реалноста. ДУИ и ВМРО до сега беа 8 години, 10 години беа познати по добриот, да не кажем одличниот пиар, со кој настапува пред јавноста, меѓутоа сега се гледа дека веќе и тоа не е моди и дека е многу продзирлив и дека јавноста ќе го препознае тоа. Салиу не верува дека партијата ќе успее да го врати изгубениот кредибилитет пред локалните избори, бидејќи според него граѓаните не се со толку кусо помнење. Зошто порано не се извлече од канџите на ВМРО ДПМН, туку чекаше да поминат 8-9 години, се случува разни инциденти, разноразни афери, никогаш ДУИ не виде потребно да се тргне. ДУИ неко вчера соопште дека поради како што велат после бескрупулозните клевети, неаргументираните обвинение за корупција, небулозите за национално предавство, дури и обвинение за убиство, партијата ќе се ангажира за длабоко истражување на активноста на секој функционер од 2002 година до денес и пренесување на одговорност за евентуални злоупотреби.